Ново незадоволство денеска собра проблематичната за оризарите откупна цена на арпата. Уште рано утринавати е организирано почнаа со блокирање на патот Штип-Кочани-Облешово, а до 10 часот едната лента од овој патен правец беше целосно блокирана. Барањата на оризопроизводителите се идентични и денеска. Неопходен е итен ангажман од страна на Министерството и на владата, значи за изнаоѓање соодветни решенија. Прв во таа насока би бил чекорот на итна исплата на субвенциите на оризопроизводители. Освен ова, клучно за оризарите е цената на арпата. Заеднички да седнеме со Министерството и со владата, да се направи севкупна анализа на состојбите, со цел да се утврдат цени кои ќе се прифатливи за оризопроизводителите и кои не би биле пониски за арпата од 25 до 30 денари и за белиот ориз од 55 до 60 дена. За оризарите, нивниот проблем е ургентен. Од премиерот Зоран Заев и министерот Аријанит Хоџа бараат да ги напуштат изборните митинзи и да разговараат со нив. Го повикуваме премиерот и министерот да дојдат за 1 сат, 2 сата. Нека ги одложат митинзите. Граѓаните нека се одат по митинзи. А тој нека дојде тука да објасни на овај испатен народ. Оти не крвта ли го и коскане за страшници више. Значи нема живот едноставно. Ние не може да ги ознееме, немаме парите, 20 пати го напоменувам. Како на комбајните да платиме? Како житарите да посееме сега? Тоа е страшна работа. Во случај нивниот повик да не биде слушнат од никого, незадоволните земјоделци најавуваат. Пак ќе ги радикализираме протестите со блокада на двете ленти, од друга страна пак ќе речем имаме контакти и со други асоциации и здруженија низ Република Македонија и може да се очекува и дека ќе има генерален штрајк на земјоделците од цела Македонија. Значи, повеќе сектори се засегнати, меѓутоа оризопроизводителите во моментот се најзасегнати. Во меѓувреме, присутните се пожалија дека веќе имале пријави од полицијата за блокирање на патот. Па има 9 прекршители, јас имам 2. За јавен ред и мир и за собир. Некој јавен собир само не знам. По член 4 и по член 14. Незадоволството на оризопроизводителите е особено изразено на стартот на овогодинешната жетва, кога на нивите чекаат околу 20.000 тони арпа за жнеење, а во амбарите непродадени има уште околу од 5 до 6.000 тони од лани.